Mislim deka su dosledno si ги primenuva odredbite od zakona za krivična postavka i deka se obiduva da создаде uslovi za započnuvanje na glavnata rasprava. Видовте на кој начин се тоа го изведе и мислам дека на седми тоа би требало веќе да започне. Одбраната се пожали дека има нееднаквост на оружјето. Незаконните докази, кои се тие незаконните докази? Значи, она денес кога ги поднесе, се повикува на снимките за незаконитост, меѓутоа веќе ја знаете ставот на јавното обвинителство за тоа. Вчера бил доставен приговор во 14 часот и 30 минути. Зашто се работи? Од страна на одбраната било побарано да бидат отфрлени некои докази кои што според... Епа тоа е истото што го слушнавте сега од судот. Значи се повикуваат дека некои докази се прибрани на незаконит начин и бараат рочиште пред рочиште, односно на кое што би ги изнесувале аргументите во однос на тие докази. Меѓутоа судот и самиот кажа дека ценел дека нема потреба од такво рочиште, и дека сето тоа ќе имаат право да се произнесат на главната расправа, што е основен стадиум на постапката, и тука не е повредено ни едно право. Еднаквоста на оружје да си постои, ќе го видите и самите на главната расправа. Денеска судот констатираше дека не биле определени управители на правните лица. Дали ќе определите делот адвокатите или ќе дозволите тоа судот да го направи? Значи, денеска се случи тоа што ја не го очекував. Имаме брутален почеток на судење, на судека кој очигледно нема искуство во кривични предмети. Сакам да го докажам со еден прост пример. Добивме оценка на обвинителен акт во кој во ниједна реченица не се спомнуваат прислушкуваните разговори кои ние ги спориме како употреба за доказ. Денеска го побара по она што Зоран Заев го побара по својот случај 62/16, познат како подкуп, а тоа е да за тие разговори реше во овој суд и да ни даде право на жалба пред апелација. Тоа што му е дадено на Зоран Заев, на нас денес не е одбиено. Така да очекувам брутално судење и не знам како ќе продолжиме понатаму, но по секој случај судот не е еден судија. Ја во судот верувам, а дали верувам во судиката денес ќе видиме веќе од седми. Добро, во однос на правните лица ќе назначите ли управител? Јас имам забрана која ми ја дал кривичен совет да се потпишувам како управител. Очекувам тој кривичен совет кој е изрекол забраната да ми ја симне во овој дел. Ние такво барање имаме дадено и очекуваме наскоро да биде решено. Никој не ми гарантира дека ако се потпишам како управител на некој друг акт, нема да се примени мерка, притвор, бидејќи не сум ја почитувал претходната мерка, а тоа е забрана на подпис. Чекаме тој што донел одлука за подписот, истиот да ми даде право да се потпишам, а не судијата судички. Да поедноставиме, барате прислушуваните разговори да не видат докази? Апсолутно, ние сме барали и кај судијата во претходна постапка, не сме добиле во ниједна реченица одговор, ако видовте денес, тоа беа 21 ред одговор од судијата од Кривичниот совет за претходна постапка, во кој во ниједен збор не се спомнува прислушкуван разговор. Воопшто нема таков одговор. И затоа бараме право на жалба преку овој суд. Бараме тоа што му е дозволено на Зоран Заев. 62/16 е неговиот случај, јавно е познат, може да ја видите оваа одлука на судот кој не му суди.